Сомнежите за непотизам во правосудството не запираат. Новиот предлог за член на Управниот одбор во Академијата за судии и јавни обвинители, БСА Адеми, ке треба да решава дали нејзината снаа ке стане судија или јавен обвинител. Председателката на Врховниот суд се најде во иста ситуација како новиот шеф на Обвинителството за организиран криминал и корупција Ислам Абази, кој беше кандидат за Управниот одбор на Академијата, каде што заедно со снаата на БСА Адеми, обука посетува и сопругата на Абази. Поради бројните реакции и критики во јавноста, тој се повлече од намерата да членува во одборот. Адвокатот Менкиновски вели дека таа одлука е беззначајна и ништо нема да промени. Таа Академија самата како институција треба да биде во текот на работата на судиите, а не вие се запишувате на Академија, не знаете дали сте обвинител или судија. Значи, немаме подвоеност во институциите, во правосудството. За последните настани и избори во правосудството, како и насоката во која се движи правдата во Македонија, адвокатот Менкиновски вели дека ваквите појави не се ништо ново, а во моментов ги чувствуваме последиците. Тој не очекува контраверзите во правосудството да запрат. Вели, ова ќе продолжи, а цената како досега, така и во иднина ќе ја плаќаат граѓаните. Смета оти клучно за спроведување на правдата во Македонија е тоа дали судиите и обвинителите имаат едно или повеќе државјанства. И го повика Абази да одговори на ова прашање. Говорноста на јавните обвинители, судиите и сите оние кои во Република Македонија вршат правосудна функција треба да биде ставена знак под прашање и треба истата, значи, да се дефинира во Република Македонија. Треба да се дефинира дали тие носители имаат само едно државјанство или имаат 10 државјанства. Треба прашате јавниот обвинител за организиран криминал дали тој има едно државјанство или има повеќе државјанства. Тоа е многу важно во делот на кредибилитетот на правдата. Инаку во јавност имаше бурни реакции за изборот на новиот обвинител за организиран криминал и корупција Ислам Абази, кој во кариерата напредува на брза лента. Од релативно непозната личност до фотелјата на Вилма Русковска, и тоа без предлог програма за неговата идна работа. А по само неколку дена од неговиот избор во обвинителството беше предложен за член на Управниот одбор во Академијата за судии и јавни обвинители. Абази иако тврдеше дека нема конекции со власта, тврдењата набрзо му пропаднаа во вода. Абази доаѓа од истото село со лидерот на ДУИ Али Ахмети, а има и заеднички фотографии со братот на Ахмети, Фекри Ахмети, како и високиот функционер на интегративците Невзат Бејта, што ги подгреа сомнежите дека брзиот напредок во кариерата на Ислам Абази се должи само поради познанствата и пријателствата со функционери на ДУИ.